На ваше барање следува рецептот од натпреварот за готвење GoldenEye Chef 2024 со синхронизација на македонски јазик. Останете до крај на ова видео. Најпрво започнуваме со оризот. Во тенџер додадете 250 грама бел долг ориз, а потоа додадете 1 литар и 100 милилитри вода и оставете да се вари. Потоа на стекот правиме вертикални и хоризонтални засеци. Внимавајте да не го исечете целиот стек, треба да остане целосно кога ќе се пржи. Потоа го зачинуваме со црн пипер, медитерански зачин, црвена паприка димена, лук во прав, босилек и сите тие зачини ги втриваме на самиот стек. Истата постапка ја правиме и од другата страна на стекот. Истата постапка повторете со сите парчиња стек. Потоа на загреана грил тава ставете маслиново масло и додадете ги четирите парчиња пилешки стек и оставете да се пржат покриени со капак или со алуминиумска фолија 15 минути од една страна и 15 минути од друга страна. Потоа во чаша од рачен блендер ставете 250 милилитри млеко со слаба масленост, 1.6% јас користев. Потоа ставете седум зденки, веган или со слаба масленост. Потоа додадете кашкавал или моцарела, 40 грама. Зачинете со црвен пипер, медитерански зачин, сол, црвена пиперка и сето тоа измешајте со рачен блендер. Оризот, кога ќе почне да се вари, додадете малку сол во оризот. Парчињата стек, кога ќе бидат готови, ставете ги во друг сад, а потоа на загреана тава ставете маслиново масло и додадете ја течноста која претходно ја спремивме со млекото, зденките, кашкавалот. И додадете 100 грама спанаќ. И оставете да се готви се додека спанаќот не омекни целосно и се додека не добиете кремаста структура. Преминуваме на сервирањето. Во кружна чинија 32 диаметар ставете лист марула, а потоа со помош на длабока мала чинија ставете од оризот внатре и направете круг од оризот. Превртете ја чинијата. Потоа додадете пет до шест, седум супени лажици од сосот врз оризот, врз топката ориз. Потоа сечете го стекот спрема хоризонталните линии кои претходно ги направивме, но не го сечете целосно и ставете го врз оризот и сосот. Декорирајте со шери доматче и исецкајте макдонос. Уште еднаш да ви се заблагодарам за вашата поддршка и одвоеното време кое ми го пруживте за време на меѓународниот натпревар GoldenEye Chef 2024, каде што земав награда за најлајкувано видео. Доколку ви се допадна овој рецепт, лајкнете го, шерајте, а за оние кои не знаат, може да се претплатат на мојот YouTube канал Boki's Kitchen. До гледање, до следен рецепт.